Здраво на сите! Добре дојдовте во уште едно видео од серијалот на Bite Size Видеа на Галексија. Не заборавајте да кликнете subscribe на нашиот YouTube канал, доколку сакате секогаш да сте во тек со најновите видеа кои ќе доаѓаат од Галексија. Јас сум Теодора и денес ќе ви зборувам за петте основни елементи кои треба да ги има секој social media маркетинг календар. Да започнеме од основата. Што е тоа social media маркетинг календар? Social media маркетинг календар е документ или алатка која служи за планирање и менаџирање на вашите органски и платени објави на социјалните медиуми. Секој календар има повеќе елементи, но ние денес ќе зборуваме за основните пет. Да започнеме. Првиот клучен елемент на секој social media маркетинг календар е да одберете на кои социјални медиуми ќе ја споделите соодветната објава. Во оваа ситуација може да одберете една, две или повеќе социјални мрежи на кои што сакате да ја пренесете пораката. Особено е важно да ги одберете социјалните мрежи на кои вашата таргет публика е најактивна. Вториот клучен елемент е да го одберете типот на објава која сакате да ја споделите на социјалните мрежи. Особено е важно да изберете прецизен и конкретен тип на објава соодветна за социјалниот медиум кој што ќе го користите. Тука може да одберете помеѓу фото, видео, текстуална форма или некоја друга форма која се споделува на соодветната социјална мрежа. Третиот клучен елемент е копи, односно опис на објавата која ќе ја споделите, заедно со хаштаговите кои што ќе ги користите. Описот, односно текстот кој што ќе ја опишува самата објава, треба да биде концизен, јасен и прилагоден на начинот на кој што вашата публика сака да ја се обраќате и нормално да ги следи правилата на соодветната социјална мрежа која сте ја одбрале. Во однос на хаштаговите, секогаш користете соодветен број на хаштагови во зависност од социјалната мрежа која што ќе ја користите за објавата. Четвртиот клучен елемент на секој social media маркетинг календар е дизајн бриф, односно опис на дизајнот кој што треба вашиот дизајнер да го креира. Со цел да добиете соодветен дизајн, потребно е да дадете прецизен, концизен и јасен опис на дизајнот кој што ви е потребен. Тука треба да ги вклучите димензијата, форматот на објавата и нормално боите и стилот на кој сакате дизајнот да биде креиран. И петтиот елемент, кој што е основен за сите social media маркетинг календари, е да одберете датум, ден и време во кој ќе ја споделите објавата која сте ја испланирале. Особено е важно да ја следите динамиката на вашата публика, односно кога таа е најактивна за секој социјален медиум посебно. Треба да одберете соодветен ден и соодветно време во кое ќе објавите објавата со цел да постигнете најдобри резултати и да добиете најпозитивни реакции од вашата публика. Освен овие пет основни елементи на секој social media маркетинг календар, постојат и други елементи за кои ќе зборуваме во некои од следните видеа. Во меѓувреме, доколку имате некоја тема која ве интересира од областа на дигиталниот маркетинг, слободно пишете ни на contact@galexia.com и ние ќе се потрудиме да снимиме ново Bite Size видео токму на таа тема во некои од следните изданија. Во меѓувреме, уживајте со останатите видеа на нашиот YouTube канал. Се гледаме!